Je vais m'apprendre à acheter. Да ни даде бирикет, да са ни живи здрави деца, сви да сме живи здрави. Родена съм от Абановце. От Абановце Фатил Куманов. И како детинско ја одим по вија Лазарке, по вија Дузуке одим, заради киша да има, заради здравје да има. Позаради тој. Зашто се помина фамилија, села, деца, младиња се помина, позаради ој да е здраво, живо. Да има здраве, да има береќе, да има све по поле, како... Ако има, они и ми имамо, ако нема, они и ми немамо. Тој се тако е. Јас сам пошла како дете овој малецко моје, внуче. По овој работу. И си тоа останало. Први пут сам одила с мајку. Мајка остана, не може да оди, јас сам одила с деца. Свако на година одим. Штом дојде овој Велидан, јас си спремам, иди си да поем. Песни научи од мајку. Мајка певаше ми. Поради нума сум се учила. Видим воно како пое, ја поем. Thank you.
На здравје. Многу години да идеш. И здраво. И ти. Збираме се еден ден, се збираме, знаеш, да видиме која како ќе поема, како ќе се слажаме, како ќе одиме, шетаме, играме. Тај неделја пројде, ајде, дојде време, ќе си на вечер, ќе идеме куте нове, ќе се збираме, ќе легаме. Туј. И са бале ќе идеме на воду. На воду ќе идеме да поема Лазар. Ќе промениме се, све знаеш, во Рудо, Старовемско. Во Старовемско не е тако, е било так носно. И идемо, поема на воду, па дојдемо дома, па на домакина. Добро јутро. Лазар, идемо казуваме туј, оно и идемо туј. И оно оде, после кај на кога ќе поема песно, ќе поема. Дали на газда, дали на кој. Ај на газда да поема. Ова е куќа богата, не знам, девет зерга волови, не знам, коњи, не знам тоа, девет брата. Поема на нега, па после па на други поема. Платевни паре дадевни, хајде, па ќе идем од куќу на куќу. Све куде даје поем, која женска песна, која мушка, све ќе поем. Еден ден ќе поема, ќе идемо у село, де ќе пројдемо во мало. Друг ден ќе идемо у другу мало. Ќе легаме негде, па там ќе поема, ќе нониме, па в другу мало. На вечер си дојдемо, ту ќе дојдемо и ќе поема нас песне. Тие ми Лазарки, што смо, нас ќе си поема песне. Нас и поред песне, и споема, и отодиме, и так се растуримо, ту седимо си вечерамо. Па си легаме ту, па са бале паре си делимо. Ајде да игра Лазарка. Пробитно. Не може да игра. Жалјуче на не. Имам два гроба да го Лазарку ми да голема. Девојка ли? Девојка. Мушко имаш? Немам. Е, ја му греши. Хајде. Пријатно. Пријатно. Мајка Милку вали. Моја Милка најубава, најубава, најгиздава. Бела, бела, бела променена. Китка на китена, парони за... да он оди. Моја Милка најубава, најубава, најпроменена, најчиста, најубава. Ја загували и он оди, мајка, он оди. Еко, чеке, друг да кажу, не можу, бре, не знам, и забравила сам ги деца. Тај на девојку ли го поете? На девојче. А на мушко, која сте го појала? На мушко.
momče vodi poza gorje, kitka nosi poza čalma. Sve i liče i veliče. Najviše je zelen drava, zaman drava i veselo. Najubavo moje momče. To je popojšamo, pa posle blagosove. Pa vodi da prosim. I to je sakal, brašno mi daj, kromiče mi daj, lukče mi daj, piperku mi daj, meso mi daj. И ке ми чука со стој дари, ке проиграно во киштата. А зашто да во дадам? Нека иде, нека работи. Не ли си ја така? Ме, давале сме го, пи, дама. Ако не много бере по едно јајце, ги дадем, да го се мане. Кад брашан се помало. Напроси, напроси, пона продаде, па си земе паре, па си жива, ти се мучи, пара ба работи. Тако работи. И така е работа. Ми се мучимо, мучимо, мучимо. И на жето да идеш, и у кутју да сработиш, и леп, и сирење, и исто. А оно, цел да лега, па прошло да дам и мене. Па дај ме, дај и јаке зима, ко ми дајќу. Па не ли сме тако е? Па, на вели дан ќе се видимо, па. Е, е, здравје неке. Па, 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 па ми по вас живиме, по кога живиме? Ми се радуваме, видаме се да берете. Со бирата што правите со тоа? Миле, што беремо, што се јадемо цела фамилија. Тоа е... Што правимо? Пржимо, месимо леб, готимо си од јајца, и цела фамилија јадемо. Така да не, сваки ден Лазарки ке дару, не ќе беше со срмо никој едни. Дај овој, дај овој, јака се спаска. Играм, како да на камеру имам ја касета, касета кај купшу сам. Мани го бери. Камерата да снимам, за пар. Ја ги не сматрашем ништо. Ја ги ништо не сматрашем, ми Лазарке, Лазарке. Да видиш, па има што да видиш. А ово што ја вам? Ово како сргрота и срмота, да речем, како прошли. А Лазарке си иде од мерак.